Ono što najmnogo mi je ostavilo впечаток како грешки не било како новинар, туку како уредник. Подолго години работев како уредник на скопските страници во дневни вестници, таму се работи со помлади колеги, неискусни, меѓутоа одговорноста за тоа што тие ќе го направат е секогаш моја. Скопската рубрика нели нормално беше најграѓанска, секогаш таму граѓаните може да се јават за своите проблеми да кажат. Еднаш така добивме повик од еден жител на една скопска населба кој се жалеше за проблеми со гробиштата, со узурпација на пристапните патеки и така натаму. Пратив јас една колешка, направи интервју таму, зема изјава втората страна, направи еден текст. Утре ден излезе текстот, имаше повеќе грешки, меѓу другото и сгрешени цени на погребалните услуги во предпријатието, па јас се расправа со директорот на погребалното предпријатие пола ден како да го решиме тоа со некоја исправка или нешто, во меѓувреме кога го завршив тоа викаат пак те бараат за гробиштата, што па сега за гробиштата. И се јавува човекот што ни ја даде приказната практично, добар ден, јас сум човекот вчера што бевте кај мене, сте пишале тука дека јас секој ден одам на гробот на мојата сопруга, но знаете, жена ми е жива. Што, право, не знам како се уште како толку смирено тоа го кажа. И тоа го ставивме во исправката, најчудна исправка до сега што сме направиле. Но едноставно сфатив тогаш дека кога се работи со помлади колеги, мора дури на некои ситници што не би претпоставиле дека би биле погрешни да се внимава дали се фактички исправни или не. Една друга па ситуација ме научи дека не може да имаме ни премалку доверба во луѓето со кои што работиме. Во друг дневен вестник кој е уредник, исто така на една неискусна екипа, излезе во конкурентски вестник информација дека црквата од плоштадот била избришана во новата верзија на деталниот урбанистички план за Мал Ринг. И на колегиум сите гоце како ние ово го немаме, и ако ова е пропуст, ова не смее да биде, а тогаш имавме во тој вестник некој систем на награди и казни, деме се договоривме за ова, тој што е одговорен да ја имала информацијата, мора да ја бе казна. Беше казната колешката, подоцна информацијата беше демантирана. И се уште ми е криво за тоа, бидејќи ни крива ни должна практично си ја доби казната. За среќа денес е успешна новинарка, не и влијаше тоа. Но тоа беше па еден друг пример во кој што видовме дека не може да се носат избрзани одлуки во новинарството, без разлика и како новинар и како уредник. Секогаш најчесто грешките доаѓаат од избрзување, од итна реакција, од несогледување на сите страни и не чекање да се види што е вистина, што не е.